16-годишник од Тетовско Ново Село бил пронајден починат во водите на реката Пена во местноста Бањиче во Тетово, за кого неговиот татко вчера пријавил дека се оддалечил од домот со патничко возило Ауди. Командирот на Тетовската пожарна Авни Амети вели дека заедно со семејството ја започнале потрагата околу полноќ. Автомобилот го пронашле ноќеска пред угостителски објект во местноста, а утрово и неговото безживотно тело. Излеговме заедно со неговите фамилии, излеговме на некои локации да го побараме колата, точно го најдовме близу Бањиште Тетово и од тоа локација па после се префрливме у реката, проверивме сите страни, се знае дека е ситуацијата горе е многу лоша, има многу камења и такви работи. Дур сабајле се јавивме дека го најдовме телото у 6:45 нешто. И после го повлековме од вода. Водата горе е многу овај период, требаше многу пожарникари да се инволвираат и да го извадиме телото надвор. Смрт констатирал лекар од итната медицинска помош, а по наредба на јавен обвинител телото било дадено на обдукција. Дежурен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Тетово изврши увид. Јавниот обвинител издаде наредба за обдукција на телото на починатиот, како и за прибирање на сите траги и докази со цел да се утврдат причините за смртта. Полициската статистика покажува дека ова е трет случај на пронајдено безживотно тело во Пена годинава. Во јануари бил пронајден тетовец по кого се трагало половина месец, додека во мај се удави шесгодишно дете.